Кога беше откриен 40 метри долгиот тунел во затворот Идризово, кој затворениците го подготвувале за бегство, многумина искоментираа дека на ова би им позавиделе и оние кои во 1962 година го подготвувале бегството од Алкатрас. I said get up, Morris. Open up 109. God damn it, Morris. I said get up. Зачудува фактот дека копањето неколку месеци не било забележано од надлежните. Но ако се има предвид фактот како земјава котира кога се во прашање бегствата од затворите, тоа е дел од вообичаениот амбиент. Еве за што зборуваме. Во македонските затвори често се влегува, но од нив и многу се бега, покажуваат податоците од извештаите на Советот на Европа. Земјава во 2019-тата беше неславен лидер во казнената статистика, односно во просек од 10.000 затвореници бегаат 691. За три години ситуацијата дури и се влошила. Во 2022-та сме во групата земји со стапка на бегство од над 25% на 10.000 затвореници. Од земјите од регионот тука се и Грција, Хрватска и Словенија, но и развиени европски држави како Шведска, Данска и Норвешка. Осетно е зголемена и стапката на затвореници во македонските затвори, односно во земјата има околу 142 затвореници на 100.000 жители. Сепак во регионот има држави со повисока стапка. На прво место е Албанија. Евидентно е дека нешто во контролните механизми мора да се смени. Само прашање е дали надлежните можат тоа да го направат сами или со помош од надвор. Тоа останува да се види.